Тече рокот Министерството за култура да ги достави документите до Антикорупциска за шопинг манијата со народни пари на поранешната министерка Бисера Костадиновска Стојчевска, за која обвинува ВМРО-ДПМНЕ. Дресови од Саудиска Арабија, куфери, кошули, накит, козметика, фудбалски топки и мечиња. Сето ова, според обвинувањата на ВМРО-ДПМНЕ, поранешната министерка го купувала со службени пари што ги подигнувала во кеш и со службена картичка, пред да замине на службени патувања во Европа и во Саудиска Арабија. Антикорупционерите веќе отворија предмет по допрен глас и чекаат Министерството да ја достави потребната документација за да ја утврдат фактичката состојба. ДКСК оформи предмет по сопствена иницијатива по допрен глас од медиуми. Доставено е барање до Министерството за култура за обезбедување на потребна документација заради утврдување на фактичка состојба. До сега истата не е доставена од Министерството за култура. Тече рокот од 15 дена за доставување на бараната документација. По анализа на поткрепувачката документација и по утврдување на фактичката состојба, ДКСК на јавна седница ќе донесе соодветна одлука за која ќе ги информира и медиумите и јавноста. Според ВМРО-ДПМНЕ, лани во септември поранешната министерка десетина дена била на службен пат во Саудиска Арабија и во Брисел. За оваа намена, според нивните документи, таа подигнала 2000 долари и 900 евра во кеш од благајната на министерството. Купувала кошули, поло маички, куфери, козметика и пет фудбалски дресови, а според ВМРО-ДПМНЕ плаќала со службени пари во кеш и со службена картичка. Владеачката партија исто така тврди дека Костадиновска Стојчевска потрошила државни пари за билети за Дубаи, кои не ги искористила, а потрошила и речиси 45.000 денари јавни средства за авионски билети за Лондон, кои никогаш не биле искористени. Иако патувањата не се случиле, Костадиновска Стојчевска го оправдала трошењето со овие билети. Поранешната министерка, според документите што се обелоденети, покрај луксузниот трособен стан за четири ноќи платен со 1200 евра за престој во Виена, и луксузно се хранела. Една од сметките што таа ги доставила до Министерството за култура и за која што земала државни пари, според ВМРО-ДПМНЕ, се гледа дека за една вечера потрошила 403 евра за школки, бизонско филе и телешко карпачо. Пред две недели, владеачката партија обвини Костадиновска Стојчевска дека лани во октомври на службено патување во Лондон со службена картичка потрошила над 700 фунти за фудбалска топка и плишано мече. На истото патување таа се подновила и со два Самсонајт куфери, кои ги платила нешто повеќе од 260 фунти со службената картичка на министерството.